Стефан Кан, кој по потекло е од Охрид, а долги години живее во Германија, Македонија ја направи светски шампион во издржливост во Берлин. И тоа не било каква, туку во јадење на луто. За да освои титулата, Кан вели дека денот секојдневно му започнува со чили. Уште од мали нозе, на домашната трпеза постојано имало лути јадења, така што тоа е тренингот на издржливоста. Мајка ми е македонка, татко ми е германец, затоа мислам баба ми е секогаш многу луто манџа спремаше и мислам од цел живот луто јадам. Мислам не постои една пиперка што ми е толку луто, што ми е претешко. Натпреварувачите јаделе сос од кари започнувајќи со 10.000 сковили, а завршиле со 7,7 милиони сковили, што е всушност резултатот на победникот. Мајка ми, сестра ми, другари беа тука и реков, ај, јас нема шанса да станам. Од место, значи, ако станиш, губиш, значи нема шанса, ќе издржам до крај. За Македонија, да знае цел свет што убо град, што убо земја е, да. Стефан Кан, кој ја претставувал Македонија пред десетина месеци, триумфирал како светски шампион во јадење чили. На натпреварот во Берлин учествувале 15 храбри натпреварувачи од девет земји.